Почитувани гледачи, добро вечер. Се надевам дека од вечер во вечер, од емисија во емисија, ви стануваат се поинтересни игрите што ги решаваат над преварувачите, а се разбира и правилата во наградната игра. Но затоа нешто подоцна и пообширно во оној вообичаен термин, резервиран за наградната игра и наградите што ги доделуваме. А сега да им дадеме предност на тројцата вечерашни надпреварувачи најнапред да се представат, а веднаш потоа и да започнат со решавањето на игрите. Вечерва на позицијата А се надпреварува. Александар Алексовски од Охрид. На позицијата Б. Сашо Петриски од Ковалевци. И на позицијата В. Златко Блажевски од Титовелес. Благодарам. И вечерва во студиото е присутно жирито во полн состав кој и овој пат ќе се грижи за регуларноста на игрите и правилата во нив. Повелете, Александар. Поле 1. Седмиот месец од еврејскиот календар има исто име како една позната марка автомобили. Која? Рено, Нисан, Волво. Нисан. Точно. 3. Андерс Јонас Ангстер е шведски астроном и хемичар, физичар или пак филозоф? Физичар. Точно. 4. Главен град на африканската држава Камерун е Нуакшот, Јаунде, Виндхук. Јаунде. Да. Повелете, Александар. 7. Стара борбена направа за исфрлање големи стрели, копија и камења се вика катаракта, катакомба, катапулт. Катапулт. Точно. 12. Војник од пешадијата во Велика Британија се нарекува Боби, Томи или пак Джими. Боби. Не. Сашо? Джими. Не. Томи. Ja. Тоа е точниот одговор. Е, јас се пријам. Небе ще гледај. Бусе. 22. Себастијан Бах е член на хеви метал групата. Skid Row, Aerosmith, AC/DC. Пода. Skid Row, точно. Интересно прашање. Продолжуваме понатаму. 8. Познатиот германски стручњак Ото Рехагел е тренер на фудбалскиот клуб Вердер, Байерн или пак Борусија Дортмунд? Байерн Мюнхен. Да. 24. Кој од следниве странски кошаркари што настапуваат во нашата Мак Партнер Лига игра за екипата на Кочани Деликатес? Марк Дин, Родни Файлс, Джоел Бортоли. Джоел Бортоли. Точно. И уште една. 13. Романот Тихиот дом го напишал писателот Михаил Шолохов, Максим Горки или пак Николај Островски? Михаил Шолохов. Да. По име еден Волга. Да. По име два Опарт. Точно. Три Лазар. Да. Гради 4. И овој поиме точен. И под 5. Атрис. Не. Атри. Не. Поимот под 5 е Атрид. Повелете, Сашо. Кој поле ќе го одберете? Број 6. Тренер на кошаркарската екипа на МЗТ Скопје е Владимир Маневски, Лазар Личич, Јанко Луковски. А? Не. Златко? Лазар Личич. Точно. 11. Ковент Гарден е оперска куќа во Нью Йорк, Лондон или пак Сиднеј? Лондон. Да. 16. Единица за мерење на јачината на ветрот е мах, бофор, јазол. Бофор. Точно. 12. Името на големиот индиски национален водач Ганди, Махатма во превод значи голема душа, Божји глас или пак глас на народот? Глас на народот.
Ми, Александър. Голема душа. Да, точно. 17. Фагот е дувачки инструмент, изработен от железо, пластика или пак дърво. Дърво. От дърво, да. 18. Прикарот на кошаркарите од Нјујорк, Никс, е кратенка од зборот Никербокерс, со кој во Нјујорк ги нарекуваат шкотландјаните, порториканците или пак холандјаните. Холандјаните? Да. 22. Највисок град во Македонија е Крушево, Дебар или пак Битола? Крушево. Тоа е градот Крушево, точно. 1. Стадионот на кој фудбалскиот клуб од Мадрид, Атлетико, ги игра своите надпревари се вика Ноу Камп, Сантијаго Бернабе или пак Винсенте Калдерон? Бернабе. Не. Александр? Винсенто Калдерон. Да, точно. 23. Министерството за надворешни работи на Франција се вика Келт, Кедорсей, Кинджал. А. Не. Златко? Да. Кедорсейта, точно. Точно одговоривте. Да го откриеме волшебниот квадрат. Под еден. Плута. Точно. Два. Лотар. Не. Александър? Литар. Точно. Три. Утаре. Да. Четири. Тарас. И овој поима туча. Пет. Арест. Да. Повелете, Златко. Еден. Најпознатиот гледувачи на лалињата се французите, белгијците или пак холандјаните? Холандјаните. Точно. Три. А реката на заборавот кај старите грци се вика Леда, Лета или пак Лена? Леда. Не. Сашо? Лета. Точно. Р. Во 4. Поле 4, во ред. Тимус е жлезда со внатрешно лачење која се наоѓа во градите, црниот дроб или пак бубрегот? Црниот дроб. Не е точно. Александр, вие се пријавите за одговор? Во градите. Да, тоа е точниот одговор. Продолжуваме со Златко и ново поле. 7. Божица на женската убавина и љубовта во старогрчката митологија е Афродита, Аврора, Јустиција. Афродита. Да. 8. Антрацитот содржи околу 95% азот, фосфор или пак јаглерот? Јаглерот. Да. 5. Цртаниот филм Том и Џери е дел од продукцијата на познатата филмска куќа Paramount, Универзал, Метро Голдвин Мајер. Метро Голдвин Мајер. Да. 12. Дадеизмот како правец во литературата и уметноста се појавил во 18-тиот, 19-тиот или пак 20-тиот век? 19-тиот. Не. Сашо? 18-тиот. Не. Се појавил во 20-тиот век. 18. Аргентинскиот фудбалер Габриел Батистута настапува за екипата на Фиорентина, Рома или пак Лацио? Фиорентина. Да. 14. Кратенка за Агенцијата на Обединетите нации за образование, наука и култура е УНРА, УНИЦЕФ или пак УНЕСКО? УНРА. Не. Александр? УНЕСКО. УНЕСКО, да. Тоа е точниот одговор. Еден зебра. Да. Два екран. Точно. Три брада. Да. Пет. Анале. Не. Сашо? Анарт. Не. Четири. Радон. Не. Александр? Радар. Не. Поимот под 4 е Радан, а под 5 Анана. Да погледнеме будовната состојба.
Aleksandar osvoji 62 poeni. Sašo 38 poeni. I Zlatko isto tako 38 poeni. Започнуваме со решавањето и на втората игра. Повелете, Александар. 11 хоризонтално. Историска покрајина во југозападна Азија. Вавилонија. Не. 15 хоризонтално. Странско машко име. Не. 42 хоризонтално. Жители на северниот дел на Велика Британија. Шкотландјани. Точно. 6 вертикално. Постојано упорно поднесување, истрајност. Продолжуваме со Сашо. Сашо, вие сте на ред, кој број ќе го одберете? 12 хоризонтално. Бранови слични на звук со фреквенција над 20.000 херци. Гигахерци. Не. Александар? Ултразвук. Да. 31 вертикално. Домакин. Економ. Точно. 30 вертикално. Просторија за чување автомобил. Гаража. Така е, 5 поени. 45 хоризонтално. Индонезиски остров. Целебес. Не, Александар. Суматра. Да. 44 хоризонтално. Мал затворен круг на луѓе што се занимава со образование користејќи ја групната работа. Кружок. Да. Еден вертикал. Класа инсекти од родот на пчелите. Бумбари. Да, така е. 32 вертикал. Вид листокапно дрво во множина. Јасики. Да. 6 вертикално. Постојано упорно поднесување, истрајност. Издржување. Не. Издржливост. Да, тоа е точниот одговор. 33 хоризонтално. Години на старост. Возраст. Точно. 13 вертикално. Чувствителност, страстност. Не. Нарете Златко. 26 вертикално. Подрачје, делокруг на работа. Сашо? Сектор. Точно. Александр. 43 хоризонтално. Француска артистка Софи. Марсо. 4 поени. 22 хоризонтално. Името на поетот Петковски. Радослав. Да. 39 хоризонтално. Испитување на јавното мислење. Анкета. Така е. 46 хоризонтално. Муслимански свештеници. Имаме. Да.
25 horizontal. Активен вулкан во Коста Рика. Ирасу. Точно. 36 хоризонтално. Руско женско име. Еве го поимот се отвори. Повелете. Александр. 13 вертикално. Чувствителност, страстност. Сензуалност. Да. Два вертикално. Град во Албанија. Елбаса. Точно. 9 вертикално. Град на Хоншу, Јапонија. Четири вертикално. Боен извик. Ура. Два поени. Сашо? 15 вертикално. Дел од бања во множина. Кади. Да. 7 вертикално. Лак што соединува ѕидови. Вот. Три поени. 18 вертикално. Боже мен, лажен. Квази. Латински, да. Странско машко име. Андонис. Да. 34 хоризонтално. А река во Војводина, лева притока на Тиса. Бегеј. Два поени. Три вертикално. Иницијали на артистката Тарнер. Та. Не. Сашо, одбирате нов број. 11. Хоризонтално. Историска покрајина во Југозападна Азија. Белористан. Не. 21 вертикално. Старост, архаично. Арост. Да. 36 хоризонтално. Руско женско име. Лена. Не. 17 вертикално. Назив во статистиката за ефектот што го постигнува најголем број. Дуб. Не. 21 хоризонтално. Град во Франција. Кан. Еден поен. 17 хоризонтално. Кратенка за заедницата на германските радио и телевизиски станици. А, РАДА. Да. 9 вертикално. Град на Хоншу, Јапонија. Акита. Два поени за вас. 19 хоризонтално. Сојузна држава во Индија. Асан. Не. Повелете, Александр. 34 вертикално. Напад, навала. Атак. Да. 11 хоризонтално. Историска покрајина во Југозападна Азија. Белугистан. Не. 29 вертикално. Латинска буква. Н. Не. Сашо? М. Не. 24 хоризонтално. Езеро во Мисисипи, Соединетите Американски држави. Инид. Да. 37 хоризонтално. Влажно место покрај река. Лака. Да, еден поен. 8 вертикално. Најголема англиска мерка за течност. Тун. Точно. 10 вертикално.
Кратенка за неутрон. На. Еден поем. Повелете, Саша? Три вертикални. Инициали на артистката Тарнер. Ла, Т. Лана Тарнер, точно. Пет вертикални. Пет вертикални. Да, вид слива. Рана. Не е точно, се пријави Сашо за одговор. Джана. Точно. 27 вертикално. Замрзнато земјиште во длабочината на земјата. Трел. Не. Сашо? Со Ј, тијел. Тијел, да. Тоа е точниот одговор. Повелете, ви одбирате на 19 хоризонтално. Сојузна држава во Индија. Асар. Не. Александар? Асај. Не. 17 вертикално. Назив во статистиката за ефектот што го постигнува најголем број. Кот. Не. Бод. Не. Еве, одрежијата ни е оваа тека. Измина времето за решавање на оваа втора игра, крстозборот, да ја погледнеме уште еднаш бодовната состојба. Александар освои 110 поени, Сашо 54 поени и Златко 61 поен. Денеска почитувани гледачи излезе од печат најновиот број на списанието Котелец, а во него и вториот купон од третото коло на наградната игра. Доколку играте оваа наградна игра, можете да станете добитник на 100, 200, 300, 5000 германски марки, автомобил Peugeot 106 и уште многу други исто така вредни награди. За оние кои може би во вчерашното издание на серијата ТВ Крстозбор не биле во можност да го погледнат инсертот во која прикажавме личноста, чие име треба точно да го погодите, во денешниот број на Котелец исто така имате мало пояснување и објаснување за оваа личност, односно објавена е фотографијата, а се разбира и доколку го решите крстозборот објавен на истата страница, ќе го добиете точното име на оваа личност. Сега продолжуваме да ја решиме и третата игра. Кој од следниве градови не е град во Полска? Краков, Катовице, Александр? Катовице. Не. Лубин, Кошице, Вроцлав, Познань. Точниот, да, повелете, Златко? Лублин. Не. Точниот одговор е Кошице. Во која драма на Шекспир се сретнува ликот на Ланселот? Венецијанскиот трговец, Зимска бајка, Јули Цезар, Тројли Кресида, Забуни, Кралот Лир. Точниот одговор е Венецијанскиот трговец. Кој од наведените поими не е дрилица? Фин, тримаран, катамаран, слуп, кутер, јола. Златко? Катамаран. Не. Сашо? Кутер. Кутер, да. Тоа е брод со еден јарбо. Кој од следниве градови не е пристаниште на Средоземното море? Казабланка, Тунис, Марсеј. Сашо? Марсеј. Не. Барселона, Лисабон, Оран. Александар? Лисабон. Точно. Филмот «Храбро срце» на режисерот дебитант Мел Гибсон на годинашното доделување на Оскар имаше 10 номинации, а освои 3 Оскари, 4 Оскари, 5, 6, Александар? 5. Освои 5 Оскари, точно. Зоран Смилевски е тренер на фудбалскиот клуб. Пелистер, Победа, Балкан, Македонија, Силекс, Златко? Силекс. Точно. Најдете ја операта меѓу балетите. Танчарка, Развивање, Патување, Пајажина, Тоа е човек, Елан. Точниот одговор е операта Пајажина.
Во кој од овие филмови ни настапува артистката Дајан Китон? Линија на смртта, Кум 1, Кум 2, Кум 3, Менхетен, Таткото на невестата. Александар? Кум 3. Не. Ова артистка ни настапува во филмот Линија на смртта. И да го слушнеме последното деветто прашање, најдете го атлетичарот меѓу тенисерите. Арон Крикштајн, Майкл Ченг, Роско Танер, Серхи Бругера, Илке Вилуда. Илке Вилуда. Да, точно. Точно одговоривме на ова последно прашање, со тоа ги завршивме трите игри од вечерашното издание на оваа серија. Да видиме каква е бодовната состојба. Александар Алексовски од Охрид освои 114 поени, Сашо Петрески од Кавадарци 54 поени и Златко Блажевски од Тито Велес 57 поени. Победникот во вечерашното издание на серијата ТВ Крстозбор е Александар Алексовски од Охрид со освоени 114 германски марки во денарска противредност. Александар, ви честитам за победата. Со вас се гледаме повторно в четврток, кога ќе се надпреварувате со Никола Петковски од Скопје и Ванчо Пасковски, исто така, од Скопје. На Сашо и Златко им благодарам за учеството, а исто така и вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Гледајте не повторно утре вечер во истиот термин. Добро вечер, почитувани гледачи. Пред нас е уште еден викенд кој веројатно сите со нетрпение го очекувавте, исто како што и двајцата вечерашни надпреварувачи со нетрпение очекуваат да започне вечерашното издание на серијата ТВ Крстозбор, за да видиме кој од нив двајцата ќе продолжи да се надпреварува во полуфиналните, а можеби и во финалните надпревари од оваа серија на ТВ Крстозбор. Вечерва на позицијата А се надпреварува Александар Алексовски од Охрид. И на позицијата Б Никола Петковски од Скопје. Благодарам. И уште еднаш да кажам дека и вечерва во студиото е присутна жирито во полн состав кој и овој пат ќе се грижи за регуларноста на игрите и правилата во нив. Повелете, Александар. Број 1. На годинашното доделување на Оскар, еден филм имаше две номинации, за најдобра костимографија и за најдобра сценографија. И во двете номинации освои Оскар. Станува збор за филмот Ричард III, Реставрација Никол. Реставрација. Да. Два. Кој од следните личности е пејач? Адам Смит, Адам Малик, Адам Ент. Адам Ент. Да. Три. Јошио Фуджимото е познат јапонски режисер, сликар или пак автомобилист? Режисер. Не, Никола. Автомобилист. Точно. Четири. Оскарот за најдобар странски филм оваа година го освои холандскиот филм Линијата на Антонија во режија на Марлин Горис, Јорис Ивенс или пак Николао Ван дер Хейде. Јорис Ивенс. Не, Никола? Третиот. Не, тоа беше во режија на Марлин Горис. Седум. Джейсон Кид е НБА кошаркар на овните од Далас, Милвоки или пак Денвер.
Милвоки. Не. Никола не се пријави. Тој е кошаркар од Далас. Парична единица во Бангладеш е рупија, така или пак кеди. Број 17. Број 17. Уште еднаш ќе го прочитам прашањето. Парична единица во Бангладеш е рупија, така или пак кеди. Кеди. Не, Никола? Так. Да. 12. Шпанскиот ракометен клуб Тека е од градот Валјадолид, Билбао или пак Сантандер? Сантандер. Точно. 13. Ибадан е град во Пакистан, Нигерија, Иран. Нигерија. Точно. И 14. Седиштето на Светската здравствена организација се наоѓа во Цирих, Женева или пак Париз? Женева. Во Женева, да. Поим 3. Оскар. Точно. Поим 2. Ресто. Точно. Под 1. Рост. Да. Под 4 и 5. Да видим, Александър. 4. Старт. Не. И 5. Торан. Не. Никола? Торон. Да. И ти отпуйме Торон. Старо. А четвртиот е стадо. Повелете, Никола. Поле 1. Првата железница во Азија е изградена 1853 година во Кина, Индија или пак Тајланд? Кина. Не. Александър? Индија. Во Индија. 7. Главната женска улога во филмот Осмиот патник 3 на режисерот Дејвид Финчер ја толкува американската артистка Джесика Ланг, Сигурни Вивер, Сара Джесика Паркер. Сигурни Вивер. Точно. 3. Андрес Јарит е тенисер од Холандија, Данска или пак Шведска? Шведска. Точно. 13. Давање средства на заем за производствени потреби се вика дампинг, консигнација, лизинг. Консигнација. Не. Александър? Лизинг. Точно. 8. Урду е јазик на кој денес претежно се пишува и зборува во Пакистан, Бурма или пак Судан. Судан. Не. Бурма. Не. Во Пакистан. 19. Мелези од татко белец, главно шпанец и португалец и мајка индијанка во Америка се вика мулати, замбо, местици. Местици. Да. 25. Автор на песната Огин и пламен, што исполнува Гоце Арнаудов е Горан Алачки, Сашо Ливрински, Ванчо Тарабунов. Сашо Ливрински. Не. Александър? Тарабунов. Да. 9. Како носи наслов документарниот филм на Митко Панов, кој во 1995 година стана добитник на една египетска награда? Берикет, омраза, богатство. Берикет. Точно. И уште една поле. 2. Атлетичарката Хасиба Булмерка се надпреварува за репрезентацијата на Етиопија, Мароко или пак Алжир? Мароко. Не. Александър? Алжир. На Алжир, да. Под еден рчпал. Точно. Под два чалма. Да. Повелете, Никола.
3 plebs. Da. Со Б. Да, точно. Под 4 амбра. Така е. И ласал. Ласал, под 5, да. Да видиме колку поени освоија двајцата вечерашни надпреварувачи. Александар на позицијата А освои 42 поени и Никола на позицијата Б 50 поени. Повелете Александар, одберете еден број. 11 хоризонтално. Одделување на една материја од друга. Сепарација. Точно. Еден вертикално. Овошка со ситен плод. Шест вертикал. Вид скапоцен камен. Александрит. Да. 12 хоризонтално. Тамбура со две жици. Александар, повелете. 12 хоризонтално. Тамбура со две жици. Повторно го одбравте истиот поен, yes. Барет. Продолжуваме со Никола. Два вертикално. Вид силен експлозив. Екразит. Да. 13 вертикално. Обработување на земјиштето со примена на современи технички средства. Мелиорација. Не. Триесет и три хоризонтално. Излежување, уживање. Александар. 39 хоризонтално. Шпански поет Хуан Дел? Не. 15 хоризонтално. Стеснување на шупленика и некои органи. Стеноза. Да. 22 хоризонтално. Вид бел прав што се употребува за изработка на бела боја. Никола? Цинквайс. Да. 26 вертикално. Англиски дневен вестник. Продолжуваме со Алекс. 45 хоризонтално. Жалба, притужба. Поплак. Да. 39 хоризонтално. Шпански поет Хуан Дел. Поимате што предмалку го побаравте. Не. Добре. Продолжуваме со Александар, одбира нов број. 44 хоризонтално. Вид музички инструмент. Китара. Не. 30 вертикално. Телевизиски слики. Телопи. Точно. 13 вертикално. Обработување на земјиштето со примена на современи технички средства. Агротехник. Да, поем, што ви донесе повеќе поени. 31 вертикално.